тия деца умират по 100 пъти на ден, пред истински да умрат. Що си ти? Никаков ангел, отмазник? Не. Я само бе посилен. Еден ден некой ќе биде посилен от мен и той ќе биде край на мојата приказна. Тука нема кукање. Сите сме животни во джунгла. Сите јадеме некого додека некој не изеде нас. Мислиш дека има разлика меѓу тоа да бомбардираш некаде некоја земја, за да ја земеш нафтата, да убиеш човек за да преживееш и да заколиш пиле за да се нахраниш? Не, нема разлика. Немој да се лажеш. И така ќе биде се додека кучето му е најдобар пријател на човекот. Така стојат работите. И затоа сега смири се. Порано луѓето овде не беа вакви. Нешто се случи. Нешто се случи. Во животот. Во животот. Треба рамотежа.